По повеќе од 6 децени изградата на ССМ оди во раце на државата, вака одлучил Врховниот суд. Првиот синдикалец Слободан Трендафилов одлуката ја нарече војна помеѓу Врховен и ССМ и заедно со останатите синдикати побараа оставка од председателката на судот и петмината судии која донеле пресудата. Денешните судии кои председавале со Советот во Врховниот суд, кои тогаш не биле родени или биле во пелени, одлучуваат на каков начин одлучувале тогашните органи на таа држава во која Македонија била дел, и во Народна република Македонија, и во Република Македонија сме успеале да го зачуваме имотот на работниците за возврат на тоа што сме се бореле, а Врховниот суд не спречил обштествениот имот на граѓаните и на работниците и фирмите да бидат разграбани од олигархијата, и тоа што ние успеавме да го зачуваме, денеска сакаат да го земат. Правната битка за зградата од 13 ката се води околу две децении. До сега и Граѓански суд и апелација одлучувале во корист на синдикатите, но Врховен оценил дека пониските судови погрешно го примениле материјалното право. Во периодот кога е изградена предметната недвижност, правниот предходник на тужениот бил обштествено-политичка организација, која не обавувала стопанска дејност, поради што немала и не можела да има собствени приходи за стекнување на имот. Стои во одлуката на Врховен суд. Премиерот не сакаше да коментира судски одлуки, и иако во случајот тужител е самата држава, сепак Ковачевски застана во одбрана на синдикатот. Јас сум член на синдикатот од 1999 година и сум 100% на страната на Сојузот на синдикати на Македонија, на страната на работниците, да живее синдикатот и да живеат работниците и работниот народ на Република Северна Македонија. Одлуката на Врховен е конечна, на која нема право на жалба, па од тука треба да следи процедура за промена на собственичката структура на земјиштето од над 8000 метри квадратни, од ССМ на име на државата.